Повеќе од 50 децении вокално-инструменталниот ансамбл „Распеани Струмичани“ ја негува и продолжува традицијата на македонскиот народ преку македонските староградски песни. Како што вели една од нивните членки, Василка Василева, тие не само што уживаат во исполнувањето на преубавите македонски песни, туку едноставно на некој начин ги прикажуваат и емоциите кои македонската традиција ги носи со себе. Традициите кои што се негуват, мислам, Распеаните Струмичани, кои што ги пренесуваат, не се само традиции на едно живеење. Тоа се традиции на фамилиарно негување на се што она што може музиката да пренесе. Скриена љубов, непролеани солзи, традиција на обичај. Е, сега, обичаите се и дел од нашето членување. Во моментов ансамблот брои 20 хористи и шест инструменталисти, но отворени се и за примање нови членови кои, како што истакна Елисавета Бончева, треба да имаат барем малку талент и да бидат полнолетни. „Распеани Струмичани“ настапуваат насекаде низ земјава, но и во странство. Досега за нивните настапи освоиле бројни награди, но сепак, како што велат двете, најважно е дружењето. Членовите на ансамблот не плаќаат членарина, ниту пак добиваат финансиски надомест. Како што вели Бончева, тие членуваат од љубов кон традицијата која сакаат да ја пренесуваат. Меѓутоа, сме секогаш отворени за ново членство, односно примање на нови членови, бидејќи нашиот ансамбл не само што е во функција на УЦК „Антон Панов“ да ги исполнува своите, значи, задачи како годишен концерт, фестивал „Под кулите на Струмица“, гостувања на различни градови во државата и надвор од неа, и натпревари и така натаму. Исто така, битен сегмент во нашиот ансамбл е дружењето и секако музичката едукација. Ансамблот соработува со останатите вакви ансамбли на југоистокот, со кои заедно настапуваат, патуваат и се дружат, што за нив претставува секогаш позитивно искуство кое им остава убави спомени.